Тоа е спортската легенда на Опин, да знаете сите. Само неколку збора имаме да намаме да ви кажам. Све ова е многу добро, но добро е да се најде луѓе што таа историја треба да ја напише во книга за да остане вечно. Ако не се напиши книга, све ова сега што е тука, кој ќе помине години, ќе дојдат нови генерации и тие нови генерации и други луѓе што ќе се родат нема да знаат порано кој бил и што направил. Затоа ве молам, пишите книги.